Ми е драго што направивме светски конгрес во Република Македонија и покажавме дека можеме. Тоа е исто многу важно затоа што прво моите колеги беа задоволни. Значи прво јас за моите колеги сум среќна бидејќи сите бевме собрани, имаше повеќе од 700 присутни. И ми е посебно драго што имаше не само од Европската унија, целата Европска унија беше застапена. Велика Британија, Соединетите Американски држави и Канада. Од Канада беше дојден националниот координатор за астма. Од Велика Британија беа дојдени луѓе кои што се занимаваат со вакцинации, исто така одржа многу прекрасни предавања и развојно следење на деца со пречки во развој. А да не зборувам дека од Соединетите Американски држави зборувавме за реанимација, како изгледа ургентен центар кај дете, нешто што сега го направивме, како да го подобриме неговото работење. Имаше цела работилница посветена на интензивна нега и терапија со манекени во кои што работилницата има можност сите колеги да видат како изгледа реанимација на дете или понекогаш знаете во медицината теоријата е едно, но кога ќе ви се случи ситуација во која веднаш треба да реагирате, а детето веќе умира, тогаш морате да знаете како тоа да го направите. Тоа беше дел од оние така наречени или работилници во кои сите им дадовме една сигурност дека утре и да се најдат во таква позиција, да ги знаат основните потези и основниот начин за транспорт на такво критично дете до клиниката каде што понатаму го превземаме ние и работиме со таквите критични деца. Посебен акцент давам на трансплантацијата која беше една од клучните теми. Особен акцент давам на ретките болести. Имавме исто така многу сериозна дискусија, знаете дека и тоа сега е отварање на новите порти и лекувањето што го правиме и веќе ги имаме и лековите и знаете кое олеснување за пациентите кои се соочуваат со деца и со возрастни кои имаат ретка болест, да имаат можност да имаат лекови и истите тие понатаму да знаеме дека се дел од можноста да не бараат по други држави, да не се трошат самите, туку самата држава им го возможува тоа, а тоа го видовме како примери од Холандија, бидејќи Лизбет Сидериус навистина ни покажа што прави Европската унија, тој модел веќе и ние го пресликуваме тука и се разбира вакцинациите кои беа или имунизацијата која беше тренд и во кои што разговори предизвика извонредно голема заинтересираност на таа сесија. Имавме две паралелни сали. Преполни беа двете сали. Драго ми е што моите колеги уживаа. Уште повеќе ми е драго што и тие кои што дојдоа видоа дека и Македонија спремна да се носи со светските трендови, да ги споделува истите и се разбира да види на кое ниво е, за да може да ги подобри сите елементи кои недостасуваат.